извънредна тема, насловена към ще знаете, дигитална трансформация, младите како двигатели на прогресот, нещо со што вие секојдневно живеете, комуницирате и ќе комуницирате се повеќе и повеќе, затоа што станува за една најнова технолошка револуција во светот, која што ќе ве мрежува сите на свој начин. Така да тоа, денес ќе имате едно пријатно патување по светот на дигиталната трансформација. Со помош на нашите денешни панелисти, професорката веќе ја представив, Никиса Мојсоска-Блажевски и другите панелисти, Марко Серафимовски и Андри Петрески. Патувањето не може да оди само, некој треба да ве координира, така да денеска имаме чест да нашиот колега, магистер Михајл Огневски, биде модератор на овој настан, така да јас ми посакам само да уживате во нашите слушните понатаму. А вам, панелисти, многу ви благодарам, што ја прифативте поканата. Поздрав. Благодарам, професор, за најавата. Почитувани дами и господа, дигитализацијата веќе не е опција туку потреба. За сега таа е само неопходна за брз економски раст и развој на секоја држава. Но како минува времето, таа ќе биде услов за функционирање на секоја општество. Тоа е континуиран процес во кој се потребни професионалци, стратегии и технологии. Се вика Михаил Огневски, почетен член сум на делот на моделот, организацијата која представа меѓународна бизнес мрежа, кој препознаја извонредни академски достигнувања на селектирани поединци. Членството во делот на моделот представува највисокото меѓународно признание што може да биде студент на бизнес. Редовните членови се студенти од областта на економијата и бизнесот, кои покажаа одлични резултати во текот на своето високо образование. Почетните членови се професионалци со значителен успех во кариерата и личен интегритет на бизнес придонес во обществените промени. По исполнувањето на строгите критериуми, Универзитетот Американ Колидж со својот економски факултет, кој што е единствениот меѓународно акредитиран университет во Македонија, тоа го прави ACBS акредитацијата, кој што има економски факултет, има привилегија во 2016 година да го основа грана под Pi Alpha на делта моделта во Македонија. Имено, доаѓа модерната банка, работа на позиција кредитирање и советување микро и мали предпријатија, микро и мали компанија. Во секојдневна комуникација сум со нашите клиенти. Компаниите на дневна основа се соочуваат со предизвиците на, дигитална трансформација и со потребата да користат дигитални технологии заради забрзување на нивниот пораст, како иновирање на процесите, производите и услугите, со цел мирно приспособување на новите генерации потрошувачи. За македонските компании да бидат конкурентни на европските пазари, сите работни процеси треба да преминат на дигитална платформа, без разлика дали станува збор за проекти, производи, маркетинг и услуги. Продивките од целосно функционално дигитално општество се безгледни. Дигитализацијата им нуди на земјите во разни можност да го следат патот на развојните економии. Нашите врсници од Европската унија предничат во користењето и имплементацијата на дигиталните вештини во секојдневниот живот. Ние заостануваме, дел поради комфорт зоната во која се наоѓаме, дел поради понудата на дигиталните алтернативи. Сите ние, особено младите, се очекува да бидеме движечка сила во имплементација на дигиталната трансформација и развојот на дигиталното општество. Но кои се предизвиците со кои се соочуваме? Како може процесот на дигитализација да биде поефикасен? Што е потребно на младите за својот потенцијал да го реализираат и да бидат поконкурентни на пазарот на трудот? За се тоа, ќе слушнеме од презентацијата која следи од нашите говорници. Ве поканувам да поканиме професор доктор Никица Мојсоска-Блажевски, професорка, главен извршен директор на Македонија 2025. Предходно искуство има во високото образование, како редовен професор и декан на факултетот за деловна економија и организационни науки при Университетот Американ Колидж Скопје. Никица работела 9 години во јавната администрација како раководител во службата за макроекономска политика при Министерството за финанси. Има 20 годишно искуство како истражувач, консултант и советник за економски политики, социјални системи и политики на пазарот на труд и образованието на Македонија, како и во регионот на Западен Балкан, со фокус на младите и родовиот аспект. Таа бил економски советник и советник за пазар на труд на неколку влади во Западен Балкан. Во продолжение очекуваме соодветни дискусии од господинот Андри Петрески, водач на тим во ЦИСКО и одговорен менеджер за земјата, задолжен за севкупните резултати во кинот и продажбата на два пазари, Македонија и Косово. Тој активно решава проблеми, прито обраќајќи големо внимание на деталите, има повеќе кратна експертиза во управувањето со продажбата, маркетинг, правни прашања и прашања при снабдување. Како председател на Комитетот за дигитална трансформација при АМЧАМ,
Ангажирање за градење подобри јавни политики се фокусира на подобрување дигитализација на земјата како во јавниот, така и во приватниот сектор. Тој се грижи за согласеността на земјата со најновите дигитални практики и регулативи. Активен е во организација и презентирање на значајни IT настани во разни земји и региони. Тука ни е последниот наш, но не помалку важен говорник, господинот Марко Серафимовски, сениор директор и раководител на одделот за обука на Cisco, Oracle, Java, AWS, во Семос Едукација, со повеќе од 7 години искуство во IT индустријата. Работејќи во различни, на различни менеджерски и раководни позиции. Неговата биографија вклучува развој на бизнес, управување со производи и проекти за големи IT компании. Како дел од извршниот одбор во Семос Едукација, тој има искуство во стратешко планирање и развој на бизнес потенцијал на различни пазари низ Европа, како и усвојување пример на најновите трендови во IT технологијата во перспектива за поттикнување на агилноста на компанијата на пазари. Да покажам бе молам заедно да ги поздравиме нашите панелисти. Почитувана професорка, молим. Благодарам на Михаил. Добре дојдовте сите на оваа панел дискусија, се надам на најинтересна тема. Иако Михаил ме представи како истражувач, професор и така натаму, кој се занимава генерално со пазар на труд, социјална политика и образование, некако неминовно тука се надодава темата и на дигитализација и дигитални вештини, како основа или една од клучни алатки и вештини кои што би им биле потребни на младите, меѓутоа и на целата работна сила за ефективно, продуктивно да работат. Без тоа, веројатно, таму иднината и без тоа не можеме да напредуваме ниту како индивидуи, меѓутоа ниту како општество, ниту нашата економија и бизнисите со кои што работи и на обеванка која што представа или каде што работи Михаил. Ми е прекрасно друштвото, затоа што тука имамо и студенти поранешни, исто така, мислам и Марко е наш студент поранешен, колеги, пријатели со кои што се работуваме, така што мислам дека е ова една убава дебата, малку и неформална, и би ве замолила сите да се вклучите со прашања и дискусија, бидејќи ние ги немаме сите одговори и не ги знаеме сите страни, нели, понуда, побарувачка и така натаму. Јас се извинувам што ќе почнеме со една презентација, бидејќи не е обов панел дискусија да зборуваме врз основна презентација, меѓутоа бидејќи сакам да представам некои бројки и индикатори, мислам дека најлесно е да ги визуализираме и да видиме каде се младите со своите дигитални вештини или дигитална писменост и воопшто практично и која е понудата побарувачката, бидејќи се се базира во едно општество на три сегменти, ајде ги подолам, граѓани, влада и, би рекла, приватниот сектор. Значи, не можеме да зборуваме за високо ниво на дигитални вештини на граѓаните, доколку тие дигитални вештини нема каде да ги искористат. Односно, например, сето оно што го работите со владата, вадите извод од матична книга и така натаму, не е достапна како услуга. Исто и со компаниите, значи ако нема, не знам, дигитален подпис и така натаму, не можеме како општество да ги искористиме сите придобивки. За мене дигитализацијата и дигиталните вештини се многу важна алатка и во намалување на најгорливиот проблем во нашето општество, барам според мене, а тоа е корупцијата, бидејќи мислам дека дигитализацијата може да доведе до тоа да нема директен контакт со јавна администрација и така натаму и да олесни барем делот товарот на подметување и на корупција и заради тоа мојот интерес по оваа тема е уште поголем. Значи ќе почнеме со и покретно што има обука за користење на алатката. Моите дигитални вештини. Не било во Семос. Се изправувате. Колку што нас треба? Значи, оно што ќе го представаме делот е на по-голема и детална анализа која што ја подготви Македонија 2025, во која што целта беше да се види колку се дигитални граѓаните и колку се дигитални или дигитално зрели компаниите во Македонија, со тоа што владиниот сектор е изземен од таа анализа, бидејќи очекуваме дека владата си има своја стратегија, своји планови и така натаму. Иако, да, или оставаме на нив да ја завршат таа домашна задача. Така што, меѓутоа, оно што е фасцинантно, покрај тоа што знаеме или дознавме дека граѓаните генерално немаат високо ниво на дигитални вештини и дека компаниите не се доволно дигитално зрели, се дека и младите за жал каскат или заостануваат зад своите врсници и од регионот и од Европската Унија, што мислам дека треба да биде една основа малку да се загрижиме како општество и да видиме што можеме да направиме за да ја промениме таа слика. И реалност, не само слика.
јас изгледа ќе ќе кувурам денес. Да, на пример, на заводисочено време. Инаку, пред да ги представам индикаторите, и ако не сакам многу време да оценам, само да ви кажам како се мери нивото на дигитални вештини. Практично во ЕУ има една дигитална рамка на вештини во која што се утврдуваат нивоата. Прво, што треба да се знае за да имате основно ниво, средно ниво, високо ниво на дигитални вештини. Поделени се во пет области, значи информации и писмено за работа со податоци, понатаму комуникација и соработка, создавање на дигитален контекст, понатаму safety skills или она што за што многу зборуваме, дали знаеме да се заштитиме себе си на интернет, и понатаму дали имате вештини да решите проблеми, меѓутоа не општо туку проблеми кога не знам, ќе барате нешто на интернет, не можете да најдете или ќе имате проблем со data privacy issues и така натаму. И потоа подолу има и примери за тоа кои вештини спаѓаат во сето ова. Значи јас вака си направив некоја лична self-assessment на моето ниво на дигитални вештини. Мислам дека ми се релативно добро дигиталните вештини, барем според ова што е покажено тука. А инаку од работата со младите и со студенти, би рекла дека недостасува ова digital content creation skills, особено работа со spreadsheets. Тоа е моја перцепција и секогаш им велам на студентите, на младите, дека да знаете, Excel е писменост во 21 век. Некој не се служува, и тоа. Што не можам паралелно да извинете за... Е, сега, врз основа на овие, значи, индикатори, гледаме во кој од тие пет индикатори имате барем основно или повисоко ниво на знаење или можете да се снајдете со сето тоа. И ова е споредба на Македонија со земјите од регионот, нови земји членки на ЕУ и исто така со ЕУ 27, бидејќи велиме целта ни е членство рамноправно во ЕУ и така натаму. И утре ден, на вистина, ќе треба да се носиме со конкурентниот притисок на ЕУ. Значи, вие утре ден ќе бидете... ќе се соочувате со конкуренти за вашата работа од земјите од ЕУ. При тоа, например, во Македонија само една третина од популацијата има основно или најмалку основно ниво на дигитални вештини, а случајот е со 54% во ЕУ земјите. И понатаму го гледате регионот, сад нас е само Босна, Бугарија и Албанија, сите други имаат повисоко ниво на дигитални вештини. Значи, ова е за целата популација, возраст 15 до 74 години, додека пак ако ги погледнеме младите, значи и младите заостануваат. И сега, за да, кога има еден голем јас, за да го затворите, што велите? Велите, ке работам со еден голем дел од популацијата, односно младите, ке им дадеме подобри дигитални вештини, ке го затвориме јазот со ЕУ. Меѓутоа, за жал, и кај младите ситуацијата е дека и тие каскаат зад своите врсници, споменав, од ЕУ земјите, па и од земјите од регионот. Значи, подобра е ситуацијата во однос на целата популација, меѓутоа не е доволна за да ги промени состојбите. И ова е основа зашто сметаме дека треба да има разни иницијативи кои што ќе се преземат од влада до приватен сектор, чи не сакам секогаш да сметаме дека се треба или може владата да направи, меѓутоа иницијатива од сите нас, па и невладини организации да се промени ситуацијата. Зошто исто важно за економијата, бидејќи ако пак ја спомнам понуда поварувачка како професор по економија, ако имаме добро ниво на дигитални вештини и други вештини, тоа значи дека и подобри компании ќе доаѓаат и инвестираат тука, и нашите компании структурно ќе се сменат, нема да доминира текстилна или метална индустрија, туку ќе имаме повисоко технолошки индустрии и со тоа повисоки плати и нашиот животен стандард ќе биде повисок. Е, сега, значи, исто така, тука се представени вештини на младите по тие пет функционални области. Значи, најдобри вештини младите во Македонија имаат за значи, safety skills, односно безбедност при користење на интернет, и второ, по решавање на проблеми на интернет. Само да напоменам дека сите овие индикатори се базирани на самооценка, врз основа на прашалник, тоа е така во Македонија и во цела ЕУ, така што... Не знам, веројатно може да имаме и различно мислење од тоа што се резултатите, меѓутоа така се оцениле лицата. Најмалку или најлоши вештини имаат за наоѓање на информации и комуникација онлайн. При тоа, кога
граѓаните или некои сектори има ниски дигитални вештини или компаниите велиме не се доволно дигитално зрели, обично сакате да ги најдете причините за тоа. И сега први причини се, не знам, недостапност на интернет, скап интернет, така натаму, меѓутоа податоците тоа не го потврдуваат, односно кај нас интернетот е релативно ефтин, достапен е, значи не може така да ги оправдаме на еден начин, да го оправдаме ниското ниво на дигитални вештини. Веројатно се работи за се уште недоволна зрелост, свесност за потребата за вакви вештини или може би се скапи за да лицата ги стегнат овие дигитални вештини. Интернетот сепак не е проблем и при тоа, иако тука не е прикажано, има многу големи разлики во дигиталните вештини според ниво на образование, мислам дека и очекувано тоа, и исто така во употребата на дигиталните вештини на работа. Значи, многу малку македонци ги користат дигиталните вештини на работа. Е сега, споменав дека, значи, има големи придобивки од дигитализација, од користење на дигитални вештини, меѓутоа ако немате каде да ги искористите, тогаш тие не ни го подобруваат, би рекла, квалитетот на животот. Една од најчестите примени на дигиталните вештини кога нешто треба да добиете, да извадите во комуникација со влада. Кај нас владата не е доволно дигитализирана и со тој употребата на е-услугите на владата е релативно ниско и има голем простор за подобрување, затоа што така квалитетот на животот ќе ни биде поголем, не мора да одиме физички да поднесеме документи, не мора физички да ги земеме документите, не мора да однесеме кафе на некој службеник и така натаму. Значи, кај нас само 29% од граѓаните користеле некои дигитални услуги или е-услуги за интеракција со владата. При тоа, значи, ако разгледаме зашто најчесто се користени тие услуги, значи, за интеракција со државни институции само 29% од граѓаните во Македонија, 63% од граѓаните во ЕУ. Значи, таму многу повеќе се користи, односно се комуницира со владата интерактивно. Понатаму, например, само 25% од нашите граѓани користат некои информации од веб страни на јавни институции, 13% симнуваат формулари, 15% онлайн ги испраќаат формуларите. Значи, многу е неискористено, пак ја кажам, веројатно затоа што понудата од страна на владата е ниска за овие услуги, значи не се користи. При тоа, ако се направи една споредба со младите, младите малку повеќе комуницираат, да кажам, дигитално со јавните институции. Така, например, 37% од младите, е готово, 2021 година, значи, имале некаква онлайн интеракција со државните институции, 34% добиле некои информации, 14% симнале формулари, 17% доставиле формулари онлайн до владата. Значи, кај младите, бидејќи имаат повеќе или подобри дигитални вештини, повеќе се користат и услуги, меѓутоа очигледно има некој плафон, а тоа е или недоволно е услуги понудени од страна владата, и или недоволна свесност дека постојат такви, може би некојаш и тоа е проблем дека постојат такви е услуги. И понатаму, она што ги одвојува младите во Македонија од младите во ЕУ, знам, мислам, секојаш јас велам, младите се млади, меѓутоа има разлика меѓу младите во Македонија и младите во ЕУ, тоа е зашто го користите интернетот. Дали се користи за работа, дали се користи за забава. Оно што го покажуваат податоците дека во Македонија младите најчесто го користат интернетот за забава, односно или за испраќање на пораки, WhatsApp и така натаму, за повици, понатаму за социјални мрежи. Кога бараат некоја информација од страна на нели пребарувачите, понатаму бараат информација некоја здравствена, тука Јана не е млада нова колешка и велам, Јана, ова не е интересно, вика интересно е затоа што ова значело, Јана ги читаше дефинициите, кога младите нешто ги боли, нели веднаш барат сам свој доктор на интернет, така што многу се користи тоа, нели, или им излегла некоја бубуљица пубертетска, па како да ја решат, така што тоа спаѓа тука. Многу помалце ги користат за интернет банкарство, за барање на работа и апликација на работа онлайн и за продажба на добре услуги. Значи, многу повеќе за забава, а многу помалку за некои корисни работи. И ако ги споредиме еве со младите во ЕУ, затоа реков млади се млади, ама има разлика. Во ЕУ младите многу повеќе користат интернетот за купување онлайн, за барање работа, аплицирање на работа,
продажба на услуги и производи и исто така за банкарство, значи интернет банкарство. Значи младите се млади, меѓутоа сепак нашите млади се малце поразлични од младите во ЕУ. Повеќе сакаат забава и така натаму. И ова е користење на интернет на работа и тука, значи се ова е само за млада популација, меѓутоа генерално нашата популација дури да има дигитални услуги, интернет има сигурно, многу малку се користат тие сезивно дигитални вештини на работно место. Значи тоа е поврзано со структурата на економијата и работните места, меѓутоа сепак многу е мало тоа користење. И сега тука на пример само 1% од младите во Македонија на работа развиле некој софтвер или користат софтвер за работа и така натам. Значи ова се многу мали и поразителни бројки. Тоа е се понатаму нешто зборувам за некои препораки, меѓутоа за препораките мислам дека повеќе со панелистите ќе зборуваме. Благодарам и уште еднаш да се извинам што користев презентација. Професорка, благодарам за вашата презентација. Ние продолжуваме понатака. Предлагам дискусијата да ја продолжиме со прашања и конкретни одговори од нашите панелисти. Господин Андреј, во согласност со вашето искуство со работата на компаниите, кои се најголемите предизвици во област на дигитална трансформација на компаниите во Македонија? Еден од големите предизвици, што е можеби контра на логиката, е недостаток на работна сила со соодветни вештини. Поред тоа што тие што веќе имале искуство и нешто знаеле, или се отишле од земјава, или се отишле особено во јавниот сектор, ова огромен проблем. И поголемиот број на институции имаат проблем, вклучувајќи и приватен сектор, со инвестирање во едукација. Беш и претходно разговаравме нели со колегата. Инвестирање во луѓето кои што се тука и младите кои што доаѓаат во работната сила, мислам дека е на многу ниско ниво и со тоа мислам дека поставува се поврзани работи зашто се на тоа ниво искористеността на алатките, тие ги нема, и да кога спомна колку се користат некои од алатките на државата, си размислив, јас би рекол дека сум прилично напредил на повисоко ниво со дигитални вештини и не ги користам повеќето. И си викам, тоа најверојатно е врзано со тоа дека не знам дека кои од работите се дигитални, кои не се. Не е информирана јавноста. Така да мислам дека еден момент е моментот на недостатокот на луѓе, или пак правилните луѓе не аплицираат на правилниот начин, не бараат соодветна работа, не аплицираат на компаниите. Мислам дека секој ден имам барање за дали знаеш некој млад човек што бара работа, што е вреден и што знае basics. Така да мислам, не сум сигурен дали е тоа поради тоа што ќе ме извините, гледате, ќе не се обмалете. Ке ме извините, не ме разбирате погрешно, дали не се аплицира на вистинските места или компаниите не знаат како да ја постават позицијата и да ја опишат соодветно, и тоа тука мислам гледам голем мисмеч. Од една страна знам млади луѓе што немаат работа, а од друга страна скоро сите фирми кои што ги познавам бараат луѓе. Така да тој мисмеч на работна сила и како луѓето могат работа е една од поголемите дупки, би рекол, во земјата и инвестирање во едукација на тие луѓе што се веќе во организациите е голем проблем. За да се наполнат овие дупки, кои се отиде квалитетен човек, како да се замени, дали се внатрешен внатрешен личност или некој надвор, таа работа не е воспоставена добра и во приватен и во јавен сектор. Спомнам пријаска корупција, иако тоа ќе се намали с дигитализација, апсолутно се согласувам. Баш имавме можност да се обидеме да работиме за новата агенција дигитализација, која што треба да ги централизира сите работи. Сигурно и ти си било во некои групи, и ти исто, и повеќето од нас. Сите совети што ги добиваме од надвор кажуваат, електроника ID, мора да ја се дигитализираме, ќе се намали корупцијата, и тука се судираме со моментот дека некои луѓе не сакаат корупцијата да ја се намали. И тоа смета. Така да имаме сите работа, од вие како млади, вие како млади, ние постарите, да турнеме на сите нивоа и за сите овие, тоа сите овие комуникации, групи и панели се потребни за да пробаме да турнеме држава во правилна насока. Меѓутоа не само државата, туку и компаниите, мислам дека имаат многу работа на едукација, како што кажав,
и комуникација со своите корисници, а и со вработените. Да, тоа не задали би нешто да добавите од ваша страна на тимова. Да не должам се да не доминирам, меѓутоа апсолутно во таа студија ние правевме анализа на компаниите, спомнав дека само 12% од компаниите во Македонија имаат ИКТ специјалист кој што е вработен, значи воопшто не вработуваат такви кадри. И исто така дека само чинам се беше ниска една цифрена бројка од околу 3% од компаниите во Македонија нудат било каква обука за дигитални вештини за вработените. Тоа е навистина ниско ниво има во целата анализа и споредба со јазините, тоа е прениско. Господине Марко, прашање за вас. Колку младите се подготвени да ги бидат промените во Македонија во оваа насока? Дали и што може да се направи во насока на подобрување и надградување на дигиталните вештини на младите? Фала ти, Михел. Па ја мислам дека би се согласил и со професорката и со Андреј. Во принцип, и да, и не. Сега, зашто е таков одговорот? Пред се би рекол затоа што имаме ние една фраза што ја користиме доста младите во денешно време се digital native, значи баш користат дигитални алатки, социјални медиуми или се, ајде да е пребарување, но главно е за забава, ја така да го кажеме, а малку се digital illiterate, значи дали се дигитално писмени. И сега, како тој јас некако, помеѓу тоа колку брзо технологијата се развива напред, тоа гледаме Андреј од Циско може да каже, ние гледаме дека опрема како опрема или како софтвер се менува, па дури на неколку неделно ниво. Значи, поминуваат неколку недели, еден софтвер е веќе има нова верзија. И за да го следите тоа темпо, едноставно не можеме да кажеме дури и луѓе што завршиле факултет, финки, IT факултет, без разлика. Странство, Македонија не е важно. Они мора константно да учат. Значи, образованието е клучот за тоа како може да носиме дигитализација напред. Нема друго решение. Сега, дали тоа е, пак ја нема да кажам, мора да се пери прстот само кон владата или кон државата. Тоа се повеќе стейкхолдери дуга кои што трае работат заедно. Компаниите. Значи, со тоа што компаниите ќе имат иницијативи интер вакви настани, кај што ќе се крива тоа ниво на свест дека треба да се работи во насока на дигитална вештина. Не е дигитална вештина, дали ние викаме да тргнеме од дигитална писменост. Имаме една пирамида што често ја користиме. Ако земете една пирамида, најдолниот дел е дигиталната писменост во една земја. Најголем, ајде да кажеме бројот. Како што се стесно води нагоре, на некој средно ниво се дигиталните вештини во насока на креативна индустрија. Значи тоа се Adobe, Autodesk, Алапки, Unity и слично. Во врвот на пирамидата, најмал број на луѓе се IT професионалци. Програмери, инженери, софтвер тестери, тие што се IT професионалци. За ние, ако сакаме да одиме напред на дигитализација, мора да имаме решенија кои се изработуваат за наши потреби, за локално ниво. За да тие решенија никој ги изработи, треба долното ниво, најосновното ниво на дигитална писменост се зголеми, за да може и горниот дел од пирамидата да биде поширен. Така што работата е на дигиталната писменост, тоа константно мора да се работи, дали е тоа преку зголемување на фонтот на програмата во образовниот процес што од основна школа, тие бројки од Европска унија се точни од 55% е дигиталната писменост на младите, тој број треба да се зголемува. И ЕУ има за цел да ја зголеми до 2027, сериозна таа бројка, се е преку образованието. Значи, учење константно. Тоа е, како што каже Андреј, тоа е дигитален идентитет, тоа е single sign-on се вика, значи, кај што една особа добива аксес до све што е достапно во земјата. Со истиот профил функционира на јавниот сервис, функционира на образовниот систем, секад. Што е некој дигитален трактинг. Таму има материјали за учење, има нешто што мора, има нешто што не. Достапно, ако сакаш да се да унапредиш, така што мора на тоа системски да се работи. Што од компаниите преку иницијативи, ние работевме со Македонија 2025 на иницијативи околу дигитални вештини кои што се на по-основно ниво, со компаниите работевме доста, има иницијативи од владата, има од сите страни, но тоа треба да продолжи функционираат со поголеми интензитет. Повеќе компанија се вклучуваат, повеќе луѓе да има вклучено во тој процес. И друго што сериозно ми сметам дека треба се направи, тој геп помеѓу тоа бараме на луѓе и тие од друга страна млади кои што бараат работа не можат да ја најдат, тргнавме да ја барем кај нас тргнавме да ја поклопуваме со стандардизација на вештини. Тоа е European Qualifications Framework, значи рамката да се мечираме каде се нашите знаење што ги имаме врз база на тоа што Европска унија го бара и второ према стандардот во индустрија, така тоа Циско, тоа што е Циско официјално. Зашто? Затоа што тоа гарантира некој квалитет. Така што тоа е некој пат кој што мислам дека треба младите да го одат константно.
не е нешто што не би го завршив, ја тоа го сум. Директорка, што прави Македонија 2025 за да е полна дигитална трансформација во Македонија? Благодарам, Михаил, на прашањето. Се надам нема да звучи одговорот многу како маркетинг една кампања. Зошто би сакала да кажам што правиме? Затоа што мислам дека доста правиме, не само што имаме наши иницијативи, туку се обидуваме да собираме повеќе партнери околу заедничка цел. Целта е дигитална трансформација на Македонија и барем да бидеме еднакво добри како некои земји во регионот. Не ни оди лесно и сега, како невладина организација, вие ќе се пофалите со вашите успеси, меѓутоа знаете дека со поголемо партнерство сето тоа може да биде, не знам, 10-кратно по-високо како импакт, ама еве и оваа дебата, вие што присуствувате тука и гостите, мислам дека се дел од тоа зголемување на свесноста за потребата. А ние пред 2 години започнавме една дигитална иницијатива МК25. Сега некој може се прашува зошто Македонија 2025, која што организација основана на диаспора, целта економски развој и така натаму, зошто ние би се вклучиле во нешто вакво. Ние изодевме еден долг пат пред тоа 2 години во кои што утврдивме 7 приоритети кои што сметаме дека се најважни за долгорочен развој на Македонија. Тоа се работи кои што сите ги знаеме, тоа е човечки капитал, тоа е владење на право, демократија и така натаму. Една од тие беше дигитализација, бидејќи на вистина веруваме, реков дека е една алатка за побрз напредок на општеството. А потоа, врз основа на таа платформа, ја нарекуваме за просперитетна иднина, имавме состаноци со сите стопански комори, со 5 најголеми политички партии од позиција и опозиција, со академија и така натаму, и ги прашавме што тоа за вас, кои три области се приоритетни, мислите дека се најважни, и уште поважно, во кои области можете да работите заедно, да седите на маса, да се договориме за иднината, да создадеме визија каде сакаме да оди државата и при промена на влада да нема застој или да не почнеме од нула. И дигитализацијата излезе како област која што е релативно лесна за да нема препокување политички и да може да се работи заедно напред. Таа дигитална иницијатива има околу 18 представници од различни институции, значи тука се некои од представниците и од Финки и така натаму. И сега колку работиме, не можам да кажам дека е многу, направивме анализа, дадовме препораки што треба да се направи, меѓутоа ни престои уште голем пат. Една од првите иницијативи беше да побараме од Министерството за образование да го врати предметот програмирање, кој што беше воведен во трето одделение со цел младите од многу рана возраст да почнат нешто да работат, да развиват дигитални вештини, иако битно е, кој што рече Марко, и понатаму што се случува, не само со еднократна интервенција. Сега имаме една голема иницијатива за развој на модули за дигитални вештини, кои што потоа би сакале на средношколците, да им ги предаваме, односно ги подобриме нивните дигитални вештини, повторна сработка и со нашата академија и така натаму. Покрај тоа се обидуваме и наши иницијативи, колку што можеме да поттикнеме и да работиме со партнери. Оваа година, мислам, неколку 300 млади луѓе преку нашите програми се стигнале со некој вид на дигитални вештини и со СЕМОС работевме. Практично 300 плюс 200. Понатаму, значи, организираме камп за роботика и кодирање во Охрид секоја година, каде што носиме наши млади и наши од диаспората. Одиме низ Македонија во основни школи, исто така држиме како буткемпови за дигитални вештини. Значи, правиме се оно што може невладина организација го направи, меѓутоа, пак ќе кажам, за многу поголем импакт, многу поголема соработка со сите партнери, јас тоа го гледам и како обштествена одговорност на компаниите да вложуваат, значи да соработуваме, ако ние целта иста, тоа е да имаме подобра економија, подобри работници и подобар животен стандард. Оно што би сакале да го работиме, тоа е дигитализација на општини. Тоа е тешко, бидејќи сакаме да промовираме 100% дигитални општини, затоа се потребни многу средства и време и така натаму, меѓутоа мислам дека ќе дојде и тој момент кога некоја општина ќе сака нешто такво да направи. Продолжуваме порано. Господин Андреј, според вас, кои можности се отвораат и кои можности би ги довели како најинтересни со развој на дигиталните вештини и дигиталната трансформација за младите и за компаниите? Мислам дека се согласуваме генерално, главното е за младите вработување и работа на тоа што го сакаат и за компаниите напредок. И воедно со тоа целиот систем да се подигне, учувајќи и државата еден,
од моментите што ги разговаравме пред да почне панелот, беше нешто се случува во соседните земји каде што младите се враќаат назад во земјите, а првично отишле во Германија, Англија, Америка, каде и да е. Им фалел социјалниот живот, тукашен чисто отвореност на народот, меѓутоа порано имало проб тука. Кога кажам тука, тоа е Бугарија, Србија и соседните земји каде што digital nomad се почеста работа. Моментот е кога се крене нивото на услугите на државно ниво, connectivity низ државата, имаме доволно луѓе кои што имаат дигитални вештини како директно како IT експерти, или тоа и општо како дигитални вештини, ќе може едно да се задоволат потребите на локалниот пазар, меѓутоа уште поважно е од тука да може да работиме на надворешните пазари. Во IT светот тоа се менажирани услуги, кај нас тоа е почнато до некаде со отварање на контакт центри, со програмери, меѓутоа тие се трите главни категории, меѓутоа повторно сите луѓе што работат таму се добро платени, имаат добра работа, меѓутоа уште каскаме во некои од другите работи да може да се вршат после услуги од тука за надвор. Така да мислам дека целото напредување на државата ќе се повлече доколку се крене нивото на дигиталните вештини на младите и на компаниите, кои тоа што може да одговорат на некои од прашањата на интернационални тендери, интернационални барања, како што порано беше, не знам, Индија и Пакистан за супорт, сега се повеќе е Србија и Бугарија. Се случува и во Македонија до некој степен, меѓутоа фалат, не остасуваат луѓе. Ги знам собствениците на повеќето такви контакт центри и сите кажуваат повторно истото. Немаме луѓе кои што ќе може да одговорат на овие прашања. Така да тој ниво, како што спомнав претходно, на basic ниво, ако стигнеме, мислам дека многу работи ќе се решат, како ќе се напредува, ќе се големува и стандартната самата нација и со тоа ќе се повлека, што би се рекло, да има се повеќе и повеќе услуги кои што државата ги нуди, како повеќе луѓето бараат, она го спомнав моментот исто, нели претходно јасно, не знам кои се услуги може да се побарат на дигитален начин од нашата држава, а може би и постојат. Така да таа комуникација во цело време мислам дека потребна е, интересни се програми што ги спомнав, не сите ги познавам, на некој сум член, на некој не. Така да мислам дека вакви настани се вклучили за да се погрени со и мапирањето што го спомнавте, мислам дека е прилично интересен аспект да се знае каде се дупките и млад човек си види, аха, ова се бара, треба да го учам тоа и тоа. Петрно спомна колку се типи, кога повторно. Мислам дека може треба по-активно да си дофрламе за време на дебатата. За програма која што државата финансира одреден број на инженери, Cisco, Microsoft и така натака, за невработени луѓе. Например, Cisco и Microsoft сертификатите, не постои невработен човек кој што има Cisco или Microsoft сертификат, доколку бара работа. На светско ниво е статистиката, не само во државата. Така да има, тоа е например интересен факт, сигурно постои за други, јас ги знам конкретно за Microsoft и за Cisco. Има такви работи кои што се знае, ова ако го направам, имам работа. Сега се ставам от тоа на младите, а од компаниите перспектива мислам дека може би треба да се направи таков мапинг и на сайтовиве што прават барање за работа, истото да биде и во обратната насока. За човек да може да си планира соодветно напред. Мислам дека тој исто тоа сите ние си отидеме понапред и нема да се одат толку луѓе од држава. Моите деца се млади, меѓутоа сикам кога се родија, се рекам, а сигурно 18 ќе си одат. Сега ќе си ги имам 18 години и после кога кога на понад 18, чао, ќе се оставаме само со сопругата. Како тече времето, не сакам тоа да се случи. И ако ми е јасно дека потенцијално ќе има просторитет, поголем надвор и така натака, целата задача сега ми е, и зашто сум го водам комитетот за дигитализација и сите овие работи, е тоа што сакам како да поправиме држава за да не си одат младите. А тоа ќе се случи на овој начин. Зборувај на вештините, со тоа зборувај на стандардот, повеќе услуги и да може да се живее Амерички, европски, австралијски, каков и да е, тука, наместо да се одидат луѓето напори. И се допаѓа дека трендот низ регионов се случува, се надевам, тоа обично значи кај нас ке дојде после некој време. Се надевам. Например, в момента што го спомнам нови технологии, кај Cisco, кој ќе изгледа нова технологија,
после 5 години ја продаваме тука, кога ќе научат луѓе како да работат со технологијата, за да немаме проблем со немат доволно експерти на темата. Така да се надевам, има да гасниме толку години. Меѓутоа трендот ми се допаѓа, што се враќаат младите, меѓутоа тоа си повлекува. Значи, моментот треба да има доволно услуги. Спомна некој интересен пример од Србија, како си каше... Тачка повратка. Седна точка каде што можат младите што се вратат, да им се помогне со сите услуги, како да си отворат кредит, како да најдат станциите, тие работи може би ти знаеш повеќе на темата да спомнеш, мислам сигурно знаеш повеќе ти да спомнеш, нали? Меѓутоа такви примери се битни за да може да се крене нивото. И мислам дека нивото на дигитализација ќе помогне на сите овие работи да се опробат. Може ја само да интервенирам, бидејќи СЕМОС има да вистина една убава, она што спомна Андреј, програма заедно со UNDP за обуки за високо ниво, веројатно, на дигитални вештини од различни области за невработени. Знаете колку аплицира до сега, многу ме интересира дали има интерес или не се приуват младите и тоа е... Сега да бидам искрен, не е само UNDP, има повеќе такви програми, имаме една програма... Ова беше многу релативно ефтина со попус, така тоа. Во принцип, таа што е програмата која што е за невработени лица млади, која што таа од агенција за вработување, таа се пополнува, мислам дека година се пополни во рекорден рок, значи брзина. Супер, тоа е добро. Да, мислам дека колку луѓе? 280 луѓе, 5 професии различни. Имаше програмирање, имаше софтвер тестинг, дата анализа, баш оно топ, hot topic што се на светско ниво и... Не би се служил дека би требало да толку напредни за невработени? Не би се служиле? Во принцип се пакети кои што тргнуваат од горе-доле нула, значи, но... Некои тие се професии кои што треба инженер после 3-4 години да се доквалификува, а не да се преквалификува. Според делот треба да биде... професии кои што се соодветни за преквалификување, мислам дека има професии кои што не се избрани. Иду што тоа што реагирав кога беше на Масет пред 5 години, иницијална една дискусија, меѓутоа мислам дека треба да е фокусот на нешто што ќе произведе каде што наистина ќе најде вредност во ПИК има ќе биде employable. Не мислам дека ќе не вработен, ќе најде некој кој што е завршен инженер и кој што му треба доквалификација за Data Analytics или за доквалификација за дрво кој се инженер. Тоа што мене ми се допадна и посебнике младите, што доста на тие, ајде ќе ги квалификуваме како потешки професии. Например, не знам, имаме професија Java програмер. Java е доста сериозен програмски јазик кој што бара доста искуство за да тргнете воопшто да го работите. Што гледаме многу интересен факт е, луѓето од Финки завршуваат од Финки, они се практично невработни лица. Утре дента. Кога што го гледаме кај нас, може би работат на проекти. Значи, не би рекол дека не работат ништо. Не сам да кажам, кај нас проектот били, треба сте пријавени како невработени лица, кој активен барате на работа. Фриленсери тука, да. Финансирате фриленсери кои што треба да ги начин како да ги ставим у систем да не бидат фриленсери. И за такви супер им тоа не било таква обука, ама не треба ни да ги финансираме со државни пари, кога тие не се делат системата. Во принцип, се согласувам до негде со тоа, се согласувам од која причина. Но оно што ја мислам дека е важно за економијава тука е, тие што ќе добијат обука, прво да вратат назад у економијата пари. Така што мислам дека тоа е правилно и што се рече сигурно е така, така што ако не пријавени го немаме решен тој систем на фриленсер од колку давано давачки на државата, тоа е не сам ветна туките незаконите. Ако се минува 18 до... До 31 или 4, да знае се менува обично годишно, ама 34 година. А инако точно не е решено прашањето дали како фриленсерите враќаат, но ако има тој фриленсер што живе тука, он пак ќе купува во локални маркети, ќе троши, мислам, пари... Да, ќе тоа не допринесува на пензиски, на здравствен систем, кој што се добри затоци, кои што се избегнуваат со фриленс системот. Од таа перспектива, особено кога работат за назад, не делим, што е некоја професија и хибриден модел, хибриден модел на решение, да. Јас да кажам дека Македонија 2025 лани правеше една студија голема за неформални, нестандардни форми на работување. Целта беше со потреби за подготовка на новиот закон за работни односи,
кои што долги години се подготвувани како се подготви, голем дел од тоа беа токму овие platform workers или лица кои што работат на онлайн платформи, односно работат за странство од Македонија. И според податоците, мислам дека само на Upwork работеа околу 5000 лица од Македонија, главно во IT сектор, меѓутоа и во нели маркетинг и така натаму. И акаунтинг имаше доста и највисоката заработка на тие лица од Македонија, на некои лица од Македонија беше пола милион евра. Од Србија беше 800.000 евра и така натаму. И сега таа е мојата логика. Ова лице заработило пола милион, ништо не платило на државата. Веројатно користи, неверојатно, туку се движи по нашите патишта, така користи услуги на здравствен систем, користи веројатно државно образование за деца кои имаат така натаму, така што мислам дека малце е нефер. И тогаш правевме неколку трибини со фриленсери, многу се различни. Значи не можете да направите класична типологија на еден фриленсер, некој работат негде па има дополнителна работа на овие платформи, некој целото свое работење го прави преку платформите, меѓутоа идејата беше да се воведе некој многу ниско одано чување, бидејќи нула плаќаат, значи. Или пак, се што ги запознавам јас, ќе се пријават кај родителот. Е, така. На минимална плата, да. За да тече да користат стаж, да, здравствено осигурување бесплатно, значи уште дополнително се возат на системот. Меѓутоа нашите предлози не беа веднаш да се воведе дека тие мора да плаќаат сите социјални придонеси, персонален данок веројатно мора да плаќаат, не знам. Така што нашите предлози до Министерство за труд и социјална политика беа така малку меки во смисла да се направи како за регистрираните фармери, паушал плаќаат за придонеси и така натаму, за да сепак држава, значи сега државата нула собира од нив, нешто барем да се собере преку даноци, не знам дали тоа ќе се реализира, меѓутоа проблемот со фриленсерите и онлайн работата е присутна секој, ни една земја нема идеален систем како да ги пријави од даноци. А мојата идеја е дека ако ги оданочуваме малку, дека може и дигитални номади да привлечеме од сите други... Такова Албанија имаат сега голем фокус на темата, да. Е, сега тие, пак ќе кажам, многу различни мислења. Ние велиме 10% данок, тие велат ама во Бугарија 9%, а тоа 1% се надам не преголема разлика и така натаму. Меѓутоа мора сериозно државата, значи таму има голем потенцијал. Сега кога се зборуваше за даночни реформи, зголемување на, односно намалување на даночни улеснувања, мојата идеја дека тоа е неформален сектор што го правите, дека треба прво таму да се зафатиме, па потоа да ги оданочуваме тие кои што веќе плаќаат даноци. Нема едноставно решение, мислам дека мора државата да се зафати со регулирање на тој дел од работната сила, да кажем. Имате едно прашање, предходно кога ви спомнавте Букиден, Марко разговаравме за Букиден, сите ние сакаме да го надградуваме нашето знаење, да изследиме полностите, односно да изследиме надоградбите на системот и на софтверските решенија. Според вас, Марко, кој е најдобриот начин избор на знаење за сите нас и сите оние, или директно оние се пренесуваат и се стримо настават? За сите ние кои сакаме да го надградиме нашето знаење, да изтргнеме што повеќе знаење во оваа област, кој е најдобриот начин? Па како што напоменав претходно, мислам дека најдобриот начин, сега ова е некоја наше истражување што сме направиле, е официјалниот пат. Значи да не се да не се смислува топла вода одново. Зашто го велам тоа? Прво технологијата се менува многу брзо. Кога идете по официјален пат, тогаш самиот производител на опрема, на софтвер, на клауд, на што ви да е, смислува и кариерна патека за вас. Значи, дали е тоа Cisco, дали е тоа Microsoft, дали е тоа Oracle, Java, софтверите, која е да индустријата. Они работат како што имаат ново решение на како софтвер, како опрема, така имаат и обука официјално. Зашто? Затоа што утре во една компанија која ќе се појавите, Андреј спомна дека нема сертифициран човек што е вработен од Cisco, еве и од Microsoft конкретно, AWS е исто така, Amazon Web Service. Што се случува тогаш кога ќе пристапите кон компанијата, кога дадете CV, гледа човекот кој што треба да вработува, гледа дека вие сте во тек со тоа што сте го, што треба да го работите на работното место. Такви се официјалните обуки се така направени да не се работи, не е се само слайдови, значи не е само презентација, не е само инструкторот да ја пее ајде презентацијата. Лабораториски вежби се работат, се буквално hands-on experience, пробувате на лице место во виртуелна машина во клауд, пробувате како функционира вашето работно место. Значи се спремате буквално
на, на проблематиката за која што ќе треба работите на работното место. Така што ја би препорачал официален пат, тоа се официални тренинг центри, што би напоменал, тоа е да не се застанува само на одредена вештина, обично луѓето кога тргнуваат програмирање учат еден најде програмски јазик, што тука секогаш се потребни плюс параметри, значи тоа се комуникацијски вештини, тоа се проектни методологии, секоја компанија која што работи програмирање работи по дадена проектна методологија, така што не е веќе пред X години тренингот беше, ако сакаш да бидеш .NET програмер за Microsoft, имаш облака, поминуваш, тоа е тоа, завршиш работа, тргнуваш да програмираш. Сега веќе компаниите брат огромни тимови, 20, 30, 10 луѓе кои што треба комуницирате со колегите, имате тим лид кои што треба ви кажеш што да правите, треба со нив да комуницирате, немате премногу време да терате со станоци што траат многу време, така што тука се тие помошни алатки кои што помагаат да еден IT човек функционира подобро. Не е само за IT професионалци, зборувам и за креативни индустрии, game development индустрија која што многу сериозно расте, вештачка интелигенција која што е некоја ход топик, но и табу тема, дали да се зборува, дали не, дали треба да влегуваме у таа насока, дали не, како да ја регулира мислично. Значи, све се тоа, патеки кои што доаѓаат, се појавуваат, можеме да ги игнорираме, ја не би рекол дека треба, треба да полеме кон тоа, за да го фатиме. Тој момент на да расте бројот на луѓе кои што се вешти во одредени, со одредени алатки, со тоа, тие луѓе, тоа, Брелска Андреј ви кажува, тој Амерички сон да го имаме тука. Ја би рекол Амерички сон што е уште подобар од Америчкиот сон, затоа што овој живот што го има тука и социјален и пријателски и да седнете да разговарате со човек во комбинацијата е перфектна, мислам, нели? Затоа што пак тие IT индустрии, тие дигитално писмени луѓе вешти заработуваат сериозно многу за разлика од сите други професии, за жал или за среќа. Значи можеме да го искористиме тоа, можеме да го пуштиме да оди како што ќе оди, мислам дека подобриот пат да го искористиме. Мојата препорака е стандардизиран процес, тоа е официјален пат. Благодарам. Може би е добро да се фокусираме на кои се пиларите во основите. Вие че много лесно да кажеме, нејаке мене тоската ќе другиот, нејаке другиот ќе третиот. Ако и поделиме пиларите, ајде да почнем од каде, од главата, така. Која е најголема индустрија во светот? Која е најперспективна, која е најголема плакана? IT индустријата, така? Окей, okay. Што имаме ние IT кава имаме финки кои ще постанат, на кои ще јави му дам нормаличен бузет. Потполно нормаличен бузет. Колку сака, што сака, имаме зграда која што не за колку години се гради оваа зграда, така е типа за кај е суска кола. Да, окей, okay, владата може да направи окружување, но не е само таа фирма. Следен пилот, decision maker, компанија. Не знам дали знаете, професор ке неколку компанија над 20 милиони евра тренуваат, имате ли по човек во IT. Не правим некоја без себе. Ако го прашате собственикот или decision maker, ако годиш на хирург, кај кој годиш, прашуваш или одиш кај платилот, тој ќе ти уплати или кај Никола, а Никола кој што е тиевец, тој ќе те оперира и може ли ќе те среди. Или го повикува дома, окей, среди ми во компјутерот, не прашува за цена. Воопшто не рачува дека тоа е free of charge. Ако оди на друга, ајде да кажам, водоводчија без подценување на било која струка, тогаш нормално ќе плати 50 евра и 100 евра и така натаму. Тоа е вториот пилот, тоа значи фокусот треба да ни биде и кон decision makerите. Може да ја гледам од наш аспект, бидејќи имаме преку 40 години и во ваку најстарија тајпи во Македонија, и од midframe, и од mainframe, и од off-frame, и од desktop да бреде с Андреј, знае мато исто така, што се имаме така да инвестираме и тоа дебело инвестираме. Не оти сакаме да инвестираме. Тоа ни е предност. Компаративна предност. Ако не инвестираме во таков вид на, ајде да кажам, напредок, нема да имаме компаративна предност. Година, две, три, пет ќе се шлепаме. Што после тоа? Значи, дел од овие компании се абсолютно таргет. Третиот пилар. Младите цело време потенцираме, сакаме да има возможност. По мене треба и да ги обучиме и да ги направиме некаква компаративна споредба, што е надвор, што е друго. IT кадрот е дефицитарен и тоа е нормално. До 2040 година имаше некоја аналитика колку милиони ќе фалат на ниво на Европа, на ниво на свет. Ние ништо не сме ни посебно, ни повеќе, ни помалку. Напротив, ние сме таргет
бидејќи IT компании кои што доаѓаат тука, наместо да добиваат повисоки даноци, отвараат, ние велиме ок, отварајте овде че ви пуштиме и да не плаќате даноци и така натаму за кадар кој што е страшно дефицитарен, нонсенс, 2.2. Младите, ние мора да им влочиме да направат самите компарација и одлука про и контра надвор versus овде. Тие што не били надвор, добар дел од нив. Велат, окей, одам надвор, по-добро е. Зашто по-добро е? Че заработам повеќе пари. Окей, а трошоците? Окей, че заработи 5000 евра месечно. Окей, трошоците му се 4500 евра. Нема социјален живот, работи две смени, да не ги реди. Мене друг трет. Не велам дека е по-добро или по-лошо. Но да им влочиме. Самите да си направат компарација, тоа значи дали е тоа кампања, медиумски, така натаму. Во медиумите гледаме дека надвор е по-добро, тука не че ми. Нонсенс. И социјално. Ако мене ме кажуваат, нека појдат, нека видат, нека направат споредба, нека се вратат, па тек после тоа нека одлучува. Нека и става сите, ние велиме, сите параметри на маса, па после тоа одлучува. Значи, ако човек купува чевли, ќе поради 10 продавници, а ако сака да работи, не, надвор е по-добро без да направи компарација. Нонсенс. Значи, затоа фокусот треба да го усмериме кон тие што се decision makers, кај треба да притиснеме. Ние велиме владата, не е само, не е само или параметрите што ги добивме зело, тие параметри се дискутабилни. Ако Естонија 90% и government покриена, нормално ќе има 60% услуги, а ние сме 30% од тие 30% и 100% да ние ќе имаме пак 30%, е така? Значи, не може да се компарираме. Ако ние немаме услуги, што компарираме? Баби и жаби, според мене. Дали имаме потенцијал овде? Мој филинг е со искуството што ги имам, не само во IT, во другиот сектор, е дека и тоа како имаме. И тоа како имаме. Дали сме интересни, курентни за надворешни компании? Погледайте кои се сака да отвориле компании. И тоа како? Имаме супер клима, мислам, околина, имаме ноу-хау, знаење, факултети, ајде да кажам. И ако имам простор за подобрување, зашто доаѓа тоа? Зашто ја би одел во земја каде што имам, не знам, 9 месеци минус 10, бидејќи миграцијата сите знаеме југ север. Ние од тука наши кадри одат на памет зборам Хрватска, Словенија, Австрија, од тие одат Германија, од Германија одат Норвешка, кое што е нормално, така, тоа е југ север. Зашто би оделе, ако ја да имам полни услови и ако, како IT-ец, можам да го работам тоа автомат, да, окей, ќе плаќам и повисоки даноци, што треба и така натаму, ама ќе видам во своја околина. Младите најчесто тоа не го согледуваат. Кога треба се комуницира на оваа тема, јас многу често комуницирам и тоа години, не знам. Таму срами ме да кажат, така дека таму ова е про, ова е контра. Или ќе дојдат тука, ќе изнемат рента како ова и така натаму, колку да видат видени од другите. Вај. Значи, да се фокусираме кон она што се пилари по мене, тие треба да ги таргетираме. Макинолија 2025 супер работа врши, топ е, окей, ама без, како да кажам, поширок, да, без патрушка. Да, затоа јас реков дигиталната иницијатива е важна, зашто сите мора да работиме, сите имаме одговорност. И кон идните генерации, и кон сегашните, и кон сега. Сите имаме одговорност. И може, и извинете, само многу пошироко би рекла, не само IT кадар, туку во било кој сектор да работите, било така и маркетинг, акаунтинг и така натаму, мора да има дигитални вештини. Тогаш ќе можат да работат на онлайн платформи, не мора да емигрираат. Така Пантенон, ја знаете компанијата. 100 лица сервисираат. А сега во Нью Йорк имавме некој голем настан, свати дека таму еден голем ланец на ресторани водени од македонец, сите услуги ги отвориле во Македонија ги сервисираат. Од сметководство до маркетинг, значи. Така што тоа е убав тренд, ама немаме доволно кадри. Сега само ќе спомнам, следната година организацијата наша ќе прави еден голем настан во Коламбус, Охајо, избран е градот таму, Охајо Стејт Юниверзити, еден од најдобрите и така натаму. Минатата година Intel најави инвестиција од 20 милиарди долари. Меѓутоа пазете, велат за 4 години ќе отвориме ние производни капацитети, немаме кадри ние. Нема кадри таму во Коламбус, значи. Туку се работуваат со универзитетот, велат: дајте да развиеме формално, неформално образование, undergraduate, graduate, технички курсеви и така натаму, за да за 4 години ги имаме кадрите што ни треба. Федералната влада додава уште 20 милиарди, значи да е скрирани. Да имате јасен лидер или водич во работа.
И тоа мислам дека навистина има голем, голем потенцијал и ми е криво што не се искористува тоа. Одлично што е вклучена и публиката, имате праша, може да дуже пара дискусија, да имаме уште малку време, се одлично сме според агента. Има да бъде дълни прашање публика? Професорка, боле да? Јас да прашам. Најоптимистичка и најпесимистичка прогноза од сите може би, затоа што мислам дека генерациите што сега се во влада, односно дури и моја генерација преднувајќи се, но и гледите да тој публикето, колку време ќе треба да се сменат тие, затоа што мислам дека не можеме да имам ние влада и електронска влада пред мине, кога луѓето имаат отпор кон тоа. Јас терминам од стопанска која го имплементират на софтуер еден необичен систем, сите вработени што беа повозни отпор максимален дава. Одлично искуство тргам. И за тоа сакам да прашам дали имате позитивно, мислам, најоптимистичка и најпесимистичка, кога, например, може би да, може би да видиме некои резултати во тој поглед на ниво на држава. Пошто младите не се секира, мислам дека младите се веќе во голем дел генеки од студентите, генеки што од помалите генерации, мислам дека давале ние, не давале супер да почне да се дава во едукацијата повеќе, меѓутоа мислам дека се идината е тоа и дека самите дори, значи грават, може да тоа грават во помните деца, многу се поразлични од генерациите, десетен од години може да постави. Така да, тука не се секи на тогу стиги, повеќе од ние кои што моментот се и кои што ќе останат никоја време, не можеме да пуштиме тие луѓе кои што работат во тие институции. Што околу тоа? Јас сум си оптимист. Ако не бев, си отидав. Извинете, вака на директност. Ама веројатно повеќе. Така да не гледам, мислам, црно сценарио е катастрофа. Тоа не е сценарио. Јас сум оптимист поради тоа што релативно брзо се решавало. Не е магија некоја. Дигитални вештини, како што помна Никица, 4 години и не се ни толку потребни. Со курсеви се решаваат, со пократки програми и со финки разговараме за да се постават програми од година две за развој на некои клучни вештини. Не е science fiction, не е ова како Јапонија, сеак идем у роботика и за 30 години ќе бидам спремни за роботика и ќе бидам први во светот. Воопшто не е таму. Веќе се случува шифтот на, не ли го спомнав моментот, порано беа, повторно ќе кажам, support центри, меѓутоа support центри не се само IT, како што спомнавме, не ли има и акаунтинг, има и маркетинг, има што и да е. Тој шифт од Пакистан, Индија, Кина, кои што не знаат англиски, веќе се случува кон Источна Европа. И во таа Источна Европа, ние сме апсолутно најатрактивни во моментот. Во моментот заради финансиска перспектива, не најефтин потенцијален кадар со скилс, меѓутоа како тоа ќе се расте, нема кај додат. Нема да се префилат во Хрватска. Тука ќе застане работата. И сега дали ќе застане во Албанија или во Косово, слеш Србија, или ќе дојде кај нас, е многу лесно може да се адаптираме по мене на ово. Не знам, на Циско Support Центрот е преферен во Бугарија. 600 луѓе се нам. На Хапе се иде до, IBM се 400. Кај нас немаме такво нешто. Меѓутоа има, ве спомнав, еско не знам дали чувате, task force скоро 2000 луѓе тука. Кој што работат за неколку американски компании. Тоа кикирики компанија во Америка, ништо посебно, никој не ја води кола кола или Циско или така надака. Мислам има толку, мислам дека со многу малку мала адаптација на системот и малку поголем фокус на овој мисмет што го имаме на што се бара, што е потребно и младите што учат, многу лесно мислам дека може да се оправи работата за повеќето генерации, сигурно до 40-45 возраст. Би рек, сега се надевам дека сум доволно флексибилен да се адаптирам се уште. Или човек како мене. За подост, за тие што се постари, не сум сигурен, сега скокам кај моите возраст 60 кусот, нема шанси. И бенкинг барам или не? Ме и бенкинг не сум успел во следовци. А ние ги молевме, стоеше на ние студент да взема пари од банкомат, да не глава е така. Не, сам. Овие некои пати били вакна ги имам од тоа аз. Пошто јас сум човек за компјутери и за се што сам. Така да не сум сигурен каде е таа граница за шифт, не шифт, ама мислам дека доволно голем процент од популацијата може да се адаптира на ова, а секако младите. А ова се многу добри позиции
со добри плати, кој што ќе го крена целото ниво на целата, целата држава и во повеќето индустрии. Значи, за тоа е некој модерен начин на фабрика, нели, исто како се седи на компјутер или на контакт центар некаков. Повторно, тоа се огромен број на позиции кои што ќе решат се што е од невработеност и ќе го кренат нивото. Исто тоа и компаниите ќе мора да кренат, да ги кренат патите, ќе се кренат услугите, повеќе се инвестира, повеќе дигитални инвеноводни да не плакеат може би на државата, меѓутоа се надеваме купуваат тука услуги и производи, па на тој начин ќе се целиот систем, мислам дека ќе се придвижи кон позитивно и сум оптимиста, така да црнова сценарија, стварно се надевам дека нема да... Не го ни замислувам. Веројатно тука во оваа соба црното сценарио не треба да го има, не го гледа никој. Да, ќе се согласам комплетно со Андреј. Мислам дека тоа како беше имаше, нели, што е во една компанија кој ги прашувале 2019 на крај, што е двигател на вашата дигитална трансформација, COVID, не. Интересот е програмирање главно и тотално е паднато во другите сфери, а има страшен недостаток на луѓе. Апсолутно си има и поварувачка за програмери и тоа не е толку интересно. Мислам, има по-интересни работи от това лайт мрежи, например. Или security, мислам, security има 10 милиони отворени места на светско ниво в момента, о cyber security. И нема доволно луѓе што се заинтересирани за темата, поради тоа што се гледа програмирањето како лесно дел, и ако ми е лесен, дел во IT светот каде што се гледа мало. Така да, курсеви, IT учење, храбри да смениме доколку сме грешиле. Јас бев маркетинг оригинално и завршив во IT. Има многу opportunities и многу можности за младите во IT сферава, директно во IT компанија, меѓутоа и како IT во сите други индустрии. Николај Далковид го спомна, мислам можам да пофалам потенцијално најнапреден локален корисник наш, а и на тоа на други решенија кои што инвестира во најновите технологии. Коментарот што го кажам за после 5 години тука не важи, се првите корисници на повеќето технологии што доаѓа во земјава, од најнапредни дата центар решенија, security и така на така. Така да се надам ќе имаме повеќе такви, не еден, два, три во држава, зборам од големите корпорации. Така да само храбро и фокус на дигиталните вештини на IT. Тоа би го добил само. И едукација. Константно. Само би надополнил дека кога ги прашували компаниите, што е најголемиот предизвик во дигитална трансформација? Ова е некој глобален сервеј кој што се го имаат правено компаниите, не само IT компаниите. Велат во 85% од случаите се луѓето. Значи технологијата е тука и порано беше многу по-споро функционираше развојот на технологијата. Имавме флопи диск, па тоа дури да стигна до CD беше со години. Па CD-то се користеше со години, па USB излезе. Говориме од најосновни работи. Сега више со клаудот тоа се менува екстремно брзо. Не и владините институции кои што се уште користат развоја на податоци. Да, да, да. Така што све е хајтек. Хајтек, да. Така што се е кај луѓето, посебно кај младите, за да изнесат таа дигитална трансформација, без разлика од каква компанија, за каква компанија станува збор. Дали е IT, дали е банка, дали е телеком, без разлика. Така да, кај вас е топката. Значи, благодарим. Професорите, почитувам професор доктор Лидица, господин Марко, господин Андреј, од името на Македонија 2025, од името на Делта и Делта, од името на Университет на Америка на Божи Скопје. Благодарам за вашата презентација, за вашето пренесено знаење и искуство. Почитувани присутни, ви благодарам за вашето внимание. Почитувани кои не следите преку лайв стримингот, благодарам што се вклучивте и го збогативте овој настан. Да поздравувам уште еднаш. Имано да се заблагодарим и на домаќини Дайте Лапс, кој ни го возможи овој блок настан да го организира во другите канцеларии. И го значуваме тоа само како почеток за идните настани кои што заедно со Делта на Делта, во соработка со Македонија 2025 и Америка Горич, ќе организираме на вакви и слични поактивни теми. Благодарам уште еднаш.